Ja se nalazim na Boškov most, to je nekoliko kilometri pred Debar, odnosno točno na graničната линија меѓу општините Маврово Ростуше и Дебар. А она зад мене што се гледа се полициските пречки на вториот крај од мостот, на другиот крај од мостот се поставени полициски пречки, има полицајци кои не дозволуваат поминување од едната кон другата страна, односно дозволуваат поминување само на жители од Дебар кои се враќаат во својот град, односно во својата општина. Пред 15 минути видовме два такви случаи, а од внатре се пропуштаат само амбулантни возила. Додека бевме тука за последните 3 часа видовме две амбулантни возила како помина со голема брзина и супатија кон Скопје, ако не знаеме дали станува збор за луѓето кои се заболени од коронавирусот или пак станува збор за други итни медицински случаи. Од она што го кажало официјалните лица, состојбата, безбедносната состојба во Дебар се оценува како стабилна. Надлежните структури, полицијските службеници и останатите службеници во текот на ноќта вршеле контроли, не наишле на никакви проблеми, односно немало отворени угостителски објекти, продавници или премногу преголемо рашетување на граѓаните внатре во општините Дебар и во општината исто така Центар Жупа, втората општина која е под карантин. Покрај полицајците и војниците кои се наоѓаат овде на пунктот, а исто така распоредени на останати три пунктови околу двете карантирани општини, двете општини во карантин, а исто така се надгледува од воздух, односно неколкупати над нас прилета и хеликоптер на МВР. Во моментот, од оно што го слушнаме тука на пунктот од полициските службеници, во моментот се очекува да пристигне екипа на Дирекцијата за заштита и спасување која треба да постави, да оформи пункт за дезинфекција. Односно, нема да се пропуштат возилата, оние возила кои треба да носат храна, вода и останати потребни продукти за граѓаните на двете општини во карантин, нема да се пропуштат надвор од карантинот без да е поминат таа фаза на дезинфекција. Бидејќи се уште не е поставен пунктот, еве зад мене има еден камион кој чека прво тоа да се постави, па дури тогаш полицајците ќе го пуштат да влезе внатре да го однесе месото кое им е потребно на граѓаните или на Дебар, а потоа при враќањето ќе мора да ја помине таа фаза на дезинфекција. Покрај тоа имаме сообщение и од судот, односно информација од судот. Судот и покрај тоа што нели таква состојбата, сепак ќе мора да ги работи оние итни предмети, оние итни постапки кои се водат пред Дебарскиот суд. Станува збор за кривични притворски предмети, како и итни времени мерки, итни граѓански постапки. Покрај тоа, карантинот нели го смени начинот на функционирање на Дебарскиот суд. Првенство на решавање, првенство на постапка ќе имаат и тие кривични дела, оние така наречени медицински кривични дела пред се, нели намерно ширење на зарази, неколку кривични медицински дела, како и дела против овластените службени лица кои го обезбедуваат карантинот, и тие ќе одат по итна постапка, доколку ги имаат, досега ги нема, во судот во Дебар. На првата пресконференција денес, како што ја одржа во Скопје премиерот Оливер Спасовски, беше кажано дека ноќта поминала мирно, апелираше граѓаните на Дебар и на Центар Жупа да останат мирни, а меѓу другото кажа и како ќе се одвива целата таа постапка за дотурна храна, односно што ќе може да се работи внатре во карантинот, затоа и предлагам да се слушне изјавата на Спасовски. Таму веќе рестораните, кафичите, сето тоа што е обществен живот, би рекол, не функционира, не работи, ќе работат по посебни протоколи за заштита објектите за производство на храна, за снабдување со храна. Тоа ќе можат граѓаните да го прават врз основа на препораките кои што ќе ги добиваат од Обшинскиот кризен штаб. Дотурот на храна исто така е организиран од институциите на посебен начин со помош на Црвениот крст и така натаму. Значи, државата и институциите се тука да ги обезбедат граѓаните со сите потреби. Слушнавте и во моето излагање дека
и банките, и поштата, и другите институции ќе работат. На стопанството ќе овозможиме да може нормално да функционира по посебен протокол на движење на тие луѓе кои што треба да се движат надвор од Дебар. Препораката на граѓаните на Дебар и на центар Жупа е што е можно повеќе да останат дома. Поби покрај Дебарчани во карантинот останаа и стотина жители на соседните општини, значи луѓе кои не се од двете општини кои се под карантин, но се затекнале во Дебар во текот на вчерашниот ден. Станува збор или за луѓе кои дошле на гости, или за луѓе кои работеле, биле градежници или за нечи. За најголем дел од нив е најдено сместување, односно или преспале кај роднините, или се сместени во хотелските капацитети. Исто така проблем има и со неколку граѓани кои се наоѓаат, повеќе граѓани кои се наоѓаат во викендичките, односно куќите во селата од Маврово Ростише општина, како Лазарополе или Гари, а меѓутоа патот кој води до нив поминува зад она карантинска пречка која се гледа зад мене каде што стојат полицајци, и поради тоа и тие не се пропуштени назад да поминат и се вратат назад кон собствените градови. Инаку за атмосферата во Дебар, прилог подводкува нашиот колега од телевизија 3 од Дебар, Кенан Минимидиновски. Се надеваме дека во текот на вестите ќе успееме да го видиме, да видиме таа негова репортажа за она што се случува натре во Дебар.